Заедно со денешните 12 нови изданија од реномирани светски автори во областта на медицината, стоматологијата, фармацијата, природно-математичките науки, земјоделството, ветерината, педагогијата, филозофијата, филологијата и ликовната уметност, на нашите професори, асистенти, студенти, но и на сите поединци кои сакаат да го надградат своето знаење, на располагање им се вкупно 886 преведени книги во рамки на овој капитален образовен проект. Ова е веќе пета година поред во која ги одржуваме овие промоции. Ова е веќе 53-та промоција на книги, а денес пред нас се нови 12 наслови, нови 12 книги, која заокружуваат бројката од 886 досега преведени, испечатени и промовирани книги. Овие бројки јасно говорат за капиталот на овој значаен проект, но и за посветеността, одговорноста и упорноста со која истиот го реализираме и го промовираме.